Во самиот финиш на средбата беше досуден слободен удар за домакините. Крај топката е капитенот Филип Бојаджиев, а во живиот зет Марти Стојанов и Денковски. Ова беше последен обид за домакините да постигнат потесен гол. Сетини играчите на Кит Гого прецени овој слободен удар, по кој капитенот Бојаджиев постигна вистински еврогол. Иако откосо нишанеше во самиот агол на немокиот гол на Јамаковски, на кого очигледно противник му беше и силното сонце.